Na početak naša ta radio programa danas razgovor će vodi meso iskusniot ambasador na Republika Makedonija zna vas dobro poznat gospodin Taristo Nikovski za političkata kriza vo Republika Makedonija koja je zafatena vo izminatite dva meseci. Ambasadore, dobro jutro. Dobar ben za vas. Добар ден, еве кај нас е 4:30 часот, кај вас е 6:30 наутро во Република Македонија. Инаку ние ве побаравме за разговор, расветлување на настаните во Република Македонија кои последните два месеци со бомбите на опозицијата на СДСМ и нивниот председател Зоран Заев, Република Македонија влегува, односно влезе во една политичка криза спрема сите ставови, мислења внатрешни во Република Македонија, па и надворешните, кои најмалку ги сакаме од страна оние медиатори и така наречени олеснувачи. Амбасадоре, јас најнапред сакам да ви кажам дека нашата радио програма не емитувала од тие снимки, меѓутоа јас сум ги слушал снимките кои ги објавува Зоран Заев, кои се некаде 10 или 11, та не знам која беше последната во Струмица, нели, објавена. Политичка криза во Република, дали спрема вас има? Видите, прво создачи фрување на бомби. Бомбите асоциираат на војна. Бомбите не асоциираат на нешто позитивно, конструктивно, во корист на било кого, си да видиме на тесна шака на монумента од луѓе. Тоа е првото нешто што мораме да го констатираме. Второ, кризата не започна сега пред месец-два со тие бомби, нали така. Инаку ники да рекуваат некој попрешливо петарди, да ги речеа петарди, ќе беше подобро да беше петарди, тоа со цилаат сепак, тие се не дозволили, нали така, тие се на легални ери, а со цилаат нешто позитивно. Кој ќе кажеш ти бомба, а со цилаат војна. И тоа се кај што има намера таа една група на наоѓање. Кризата, да се вратам на тоа, започна веднаш после младите избори и нешто пред нив. И први таа криза е насила представителите на дури. Тие тоа што бара консензуален председател, што значи директно антиуставно делување. Консензуален председател го руши уставот на земја, а знаете, антиуставно однесување во било која земја, вклучувајќи во Австралија, е криминал. Веднаш по изборите, додека би поверил својата политика и таа до ден денеска, не го призна претапа на државата, се појави опозицијата, која како сериозно, катастрофално ги изгледа до изборите, се сетија дека тие биле нередни, нерегуларни и започна со бойкот на парламентот, на собранието. Тоа е нешто недемократско во основата. На Запад пак нешто е незамисливо, бидејќи било која политичка партија кој ќе се осуди да го бойкотира врвниот нали, законодавен орган на земјата, таа е отпишена од денот од гласачите палки, го губи својата значење. Сега не знаем кај што не е така. И тога што почна таа криза, која сега се надобила на интензитет и добива моментум со кој де факто целта е било да се руши државата, односно се доби власта по нелеган начин. Тоа, таквата ориентација на опозицијата, де факто го руши системот. Бидејќи со Македонија веќе, поради тоа е, по некој начин не функционира држава. И знаете, за да го објасниме се тоа, мораме да дефинираме целта, нели така? Кога, например, владата преземе активности за да приеме странски инвестиции, направи сериозни промени во амбиентот на земјата, во економскиот амбиент на земјата. Да почета Македонија меѓу 30 земји во светот кои имаат најдобар економски амбиент за странски инвестиции и на тој план имаме големи успеси. Минатата година преку 25 компании реше да инвестираат во Македонија,
Работа ми се преко 10.000 луѓе, оваа година треба се работа 20.000 луѓе, значи целта беше да се тргат американските инвестиции, и на тоа се успеа. Покрај другото, во засадниот систем, државата направи целиони реформи, купи огромни пари, опрема за засото, после тоа паѓа лекари на усвршување во странство, доаѓа странски лекари да напатат со нашите тука, значи целта беше да се подигне нивото на западни услуги. Ако се прашаме, која е целта на опозицијата? Беловиле, колку добре са ви рекорте, два и три колку подигнаме и лажно тие бомбиле и тази кои се ги да беловиле, беловиле два месеца и кој е резултатот? Ние сме тема на сите меѓународни форуми. Има некои дни се одржуваат затворени врати како комисијата во Бундестагот, имаме во Парламентарно собрание на Советот на Европа, во Европската унија, сигурно во Франција и така натаму и така натаму. Сите светски медиуми на најцен начин ја чекуваат Македонија. Не само тема на денот, во негативна конотација. Најдобро имаше пред една година и пред тези година имаше во Financial Times да најпознатите да изјакали светски вестници и вчера видеот на позицијата и еден одвратен текст, кога не говорите на изразно. Значи, што е неупатен? И сите така ќе вие и на тоа да Македонија, Македонија е подалеку се од НАТО и од било кога, бидејќи се не функционална демократија, нели така? И сега, ако беше таа целта на опозицијата, да отвори својата земја, да го фонди, да ги фонди на чистите наши арешта, надвор, за други да ни се смеја, да не плукат и слично, се тоа постигна. Знаете, секоја семејство има на чисти арешта. Меѓутоа, ако знаете, и така на семејство погледаме. Ама се... Чувате или доморно тие своја на чисти арешта, и не дозволува никој да ги дивне или да ги види. Затоа што го чува својот умет, својото достоинство. Амбасадоре... Тоа тоа што го прави опозицијата, која од друга страна на брашен план ништо не доби, апсолутно има се иллюзија, не сиде светло се иллюзија некој начин, си желаме се им, меѓутоа сите тоа е привремено, сите тоа е на кратка основа и сите тоа се враќа како еден бумеранг. Бидејќи нашиот народ, нашиот гласач, знае да цени. Тој ќе се гледа се и ќе некој рамо да ги приме на којата така и ќе се случувало манипулација не така и недоќеност и некои неправилности на секогаш. Осето, нема да избори да знаете без речености и некакви неправилности. Немало. Се праше кој е процентот. А што е клучно во сето тоа, за да го разбереме кога што се случува, владата не има загубена легитимитетот, бидејќи победата на последните парламентарни избори беше брилјантна, огромна, неспорна, и ќе ви кажам еден детал кој лично го знам. Герт Аренс, кој беше шеф на мисијата на ОПСЕ и на ОДИХАР на последните избори, значи главниот наблюдувач од Франско, со кој се пријател е Бамна, заедно во 75 години во Пекинг, тој ден ми рече на директно прашање дали овие избори биле хиреше на регулярности, тоа го напиша тие или зашто, дали овие избори може некој да ги оспори. Рече не, бидејќи победата е огромна и нема никаква основа да тие бидат оспорени. И само да тоа додаде да рече, ако беше разлика да 4.000 или 10.000 гласови, тоа што можеше се манипулира, да се оспорува, да се игра некоја карта на нелегална, на нерегуларност и така натаму. Значи, ова е една неспорна победа и затоа нема никаква потреба нити од било каква техничка привремена влада. Напротив, ова влада го има мандатот и треба да продолжи со својата функција. Амбасадоре, вие ги знаете тајните служби за тоа што сте работеле во амбасадите. Овие прислушкувања кои се објавени не се за подценување, секако. Меѓутоа, едно мене што лично ме загрижува, бидејќи ги следам одблиску, објавени се разговори од сите министри, исто така и од директорот на ДБК Сашко Мијалков, и од премиерот Никола Груевски. Меѓутоа, воопшто не се смешани албанските политички партии ДУИ и ДПА, на едно место само мислам заменик премиерот е
spomnat, odnosno se sluša njegoviot glas, i na drugo mesto se sluša glasot na Menduh Tači, kako Saško Melkov bara pomoš da se intervenira vo Strumica. Pozadi ova sprema mene stoji scenario. Можно ли е Дуи да излези од владата на Република Македонија, а пак преодна влада да се направи со тој потек, затоа што се уште спрема најавите на председателот на СДСМ Зоран Заев, не ги има објавено говорите од прислушкувањата на амбасадорите, странските амбасадори во Република Македонија. Ако овие две работи се стават на едно место, многу ќе натежнат. Видите, ако биде таква разлозка, тоа ќе биде еден нов аспект на целата криза. Меѓутоа, да задржиме прво на клучниот факт. Зад сето ова стои странска наварска служба. Тука нема никаква дилема. И првиот криминал е што опозицијата предлагана знае, тоа тие нелегално добени документи, знаете, приватните разговори, приватността е едно основните човекови права. И спинањето на приватни разговори е криминално дело. Значи, тие тој криминал кој ќе не спорен, го приваат на начин што селектираат, бришат, комбинираат, режираат и така натака. Тие само да признаат дека бидеме разговор на нивниот поранешен видео Данко Талайковски, треба да биде избришен, значи признава дека ги фризираат сте некои документи и ги пресија по јавността и та едностранно. Нашто не обгледат нивните разговори кои се снимани на позицијата, па да видиме како што ти разговарате, што ти е приятно за какви мислења и разговори водене. Зашто ги имаат банците, но сите тоа де факто криминална квадата има тата степен. Кога зборам дека е фајска служба инволвирана, мислам абсолютно е неспорно тврда дека наши агинаците податоци кои, како и колку, на се време дека таа точно и дека наскоро ти дозе преда судската, по судските овие разлоси кои ќе следат и кои ќе ќе започнат. Видите, самата опозиција објави дека главниот обвинет, иако не е главен, и тоа главниот носител е тој Варушевски, наводно 4 години или 5 години ги користел и ги собирал тие материјали кои се снимани тука и од царство, како изгледа, и за луѓето кои шпирирале, кои вршеле нелегални работи во МВР, плаќаат пари. Кој е интересен да еден човек наш, Борисов или било кој, ќе да ја инвестира, да ја да плаќа пари да финансира ето една операција. Мислам, нема логика там на кој нешто. Значи, апсолутно, некои стоја за дело, кој му дава пари, да ја да ги гида државата с сите понатолци, да се намера кој ги објави. И сега, што се случува? Кога во еден момент доаѓа до ситуација да има полен фонд на материјали, скоро ка ми кажа да била та година, што и самија заед го кажа, тој е инвазиран на целиот случај. Знаете, тој е за тоа како на Марио Метка, кога фалскиот фактор, кој сака да е рушила власт, бидејќи е да е апсолутно тврдобрава во смисла да не сака да го разделите народот, државата, а во сите работа да се пакарсти и народ и државата, таа е некни фактори на власти. Запад сака по секоја цена, пред Америка да ја смени да ја тргне под визиката сцена. И сега да не паднала ситуација, сите ја снимени материјали кои се на секој начин, ја мислам, провокативни и неповолни за власта, тој ги дава на позицијата и заме така како некој без собствена глава таа ги зема и пука со бомби, разбирате. Значи, сценариот е тоа. И тоа сценарио не е ново. Тоа сценарио започнато на 90-те години. Веднаш по раста од Југославија, кога Македонија прво долго години не беше призната, после тоа во Обединетите нации го скорија и го спендира името и ја мет пара за лица. Се беше тоа нелегално. Тоа беше привремена слободба која е по многу што като зафалва за Македонија и кои беше позитивни елементи. Тоа била војната во Дели Порвата. Војната во Дели Порвата беше увазена од Косово. Тоа беше да се руши Македонија. Не успеја, покога да тава хрици од договор. А
моменти до 2008 година. Значи брифа ни постави блокада, уцена и ултиматум. Зашто? Да се бъдаме кръсти и после ми да напъде Европска пандемия. И цита загриженост, кои сега я дава брифа и нашите на Файдо Македония, е нереална, това е лажна, бихите ги тия прасвате. Тия посигнуват своята цел да я дестабилизира земята, а дестабилизира земя много по-лесно, ке уцениш, ке прекрасиш, ке разобриш некой народ, отново кое е тази обновена позиция и мислам, много се развива. Значи, всичко това на сценарио и Брюсел и Вашингтон имат конфликтни интереси, бидеки ти е така на прекрасен и ордека сега права загриженост, а да вам ги туя класата, бидеки ги реализират цели кръс собствени и намери, планови и потреби, и интерес, ето сега. Така да и в този случай увагата на албанците, бидеки ти е цяло време главният един партнер, войната от 2005 година, това беше американско сценарио, на което реализира албанците и та тази партнер се стои до ДНРФ. И сега ти имаше тази вътрешна маша, която трябва на всеки момент да го джамне жарът, за да бъде да бъде експлозия. Вие знаете да казахте за колко да така да бъде месец и ти видиш, че там ти се случва. И това знае, че видят сметка и западните фактори, кои имат главните уроки в Освещите на Северодията, видят сметка за крайният резултат. Знаете, кога войната на Гоили Полата не бяха не успя да случи държавата, не бяха ние едно рокници договор. Сега ще се чуем да ти се случва и Айпад, бидейки лидера капацията на власти е държи ситуацията на своя рация, последният митинг, който ще държи мандалата, къде имаше бойно присъство, да достигаше на един своя партия и тази каже много ясно и обично. Нема приведени избори, нема техническа влада. Буйно, обе е понатъка. Сакате да гради нова държава и сега да рушите. Я рушите, ама на тези избори, които бъде народен залив, това ще ви гласуват вашите гласачи. Македонецът е търпелив, съюзния, а не знае да оцени. И знае кои люди и кои дружия и накрая ги изпълнява летуванията. Значи, ако и нова програма и се обидува на нелегален начин, на шеведски начин, на криминален начин да бъде до власт. Несомнено е дека Соединетите Американски држави стојат сега за да сите овие настани заедно со Европската заедница. Враќање нема, како што рече во една прилика, веројатно сте го слушнале тоа интервју на Васко Евтов, каде што вели дека Зоран Заев заплива во океанот, стигна некаде на средината, да се врати назад нема кондиција. Да продолжи натаму ќе се удави, некој ќе треба да го спаси. Кој ќе го спасува сега СДСМ или кој ќе ја спасува Македонија од оваа криза? Ќе се ќе има разврски судски или ќе има разврски политички? Ќе има ли некоја друго сценарио, оно што реков јас, да излегување на дуи од владата за да се формира една преодна влада од сите политички партии? Бидејќи еве слушнавме и ДПА разговараше со, односно Груевски разговараше со Мендухтачи и ДПА да влези во владата сега. Видите, решението ќе биде пред се судско и тој пред се ќе тргнат. И мислам дека ово ведено време, еден период, кој ќе добие свој моментум и ќе финализира. Од друга страна, знаете, имаме правило на политиката. Се што е штетно за државата, дори да е максимално легално и да не е оспорено од било што, од било кој аспект. Ако е штетно за државата, тоа е недозволено за било кој одговорен политичар. Ова што не прави сегашната опозиција е абсолютно штетно за државата, а тие теракно своје. Значи, да си дозе бъде и от ова показвяние, да си дозе от ова бъде все, че се случва. Първо мора да бъде да смена ръководството на ова ръководство нема никакъв легитимитет да е на партията, да не забораваме, по няколко години ти е направила да се отива в ние за мега мидека за 5 или 6 месеца ще не дека твоната и ел. Това беше може само со историческа исторически пораст на македонизмот, разбирате. Сега тие истите не донесува подавен
strane kod bilo koga u odnosno NATO i EU. Znači ta partija nema ni strategija, nema ni nekoja, znači teologika, nema nekoja zamisla koja u interesu država. Znači paralelno treba dobi da se izvrši tamo jedna totalna zamena na kojoj bolcu koja nije odgovorno, koja štipno zadržava prije sama ta partija, i paralelno da socijalistički posljedno, što bi bila ta politička razlog na taj način, da se ovdje se najde način da ova pozicija ta se do nove rakovodstvo da je to sobranje, to se vrati i na taj vrlen zakonopavljen organ, kada se mora se jedni poziciju dijalog, počne jedna razvrska narašavanja na problemite. Mi ta narada u nas se navavate. I pozicija ta ne može da izlaze na rane to se to vidite. Mogu raditi da kažem i mogu raditi da volam izneseni na vidjedine i tamo vidjećini će to da ima dodala i konsumpcija na vladata koja na toj način je dodala i sa svijet faktor, a i na kraj nekoj da pokaže na moralna dobrost, deka eto ti radovi što ne slučeni, eto je da dodala da naša fleksibilnost u izgledu na kraju rešenije odine pomaka čisti i da varame rešenije, da varame perspektiva iz ovoj narod. Tako da i prestavna razvojska da je prestavljen interesan period koji će bude po mnogu što po mnogu skrati dramatičen i mislim da ka svi te sili po dispoziciji raspoloženje da će pokaže da ka Makedonija ima i dobrost, ima i kapaciteti da vodi ova država v prosperitet i v napredok u interes na svekoj nezim građanu. Snošti za Al Jazeera Zoran Zajev izјаве дека снимките ги добил одвнатре од службите, односно од вработените кај Сашко Мијалков, а не од странски служби. Тоа е сосема контрадикторно од она што се изјаве на почетокот, нели? Не е спорно, и добро јас објаснив, дека инволвирањето на странските служби максимално, дори нашите звати и амбасадор кој би се спомнува и која другава и се. И велам, зема заедно своите изјави ги доминаше секој ден и секој втор ден. И не сам таа што кажа на Аджазира, се само последни очаници обиди да не залажи и нас и светската јавност. Велам, и од оно што се случуваше од многу што за нас избор, апсолутно сигурно дека стои зад Сарска служба ти тоа се случува, а веројатно постои користење, мислам тоа јасно на вашите органи, нелегално, за која се платјало, да ли така, да не осуда, не ќе спорува кето кад осуда, значи, тие биде инволвирани, најмени од надвор, платени од надвор, преку Уравирошевски, и да, сите тие дороди ќе дојадат да на ова дедина, и мислам дека ќе се покаже сите тоа што случувало, и со сите елементи кои мислам дека се неспорни и кои де факто дава сосема нова слика дека опозицијата наша влета во едно туѓо сценарије кој се расслабјаше мислам пред под малку актуелна 20 години полатвата на Југославија и на свесто и несвесто што вопшто не е важно, значи нанесува непроценлива штета и долгорочна штета на ова држава и на народ. Амбасадоре, имаме уште две минути да направиме заклучок. Ако не се случи она што го бара опозицијата, што ќе се случи со Република Македонија или кои се можните идни чекори? Ќе има ли граѓанска војна меѓусебна? Ќе си вадиме ли очите македонците? Имаме само две минути. Не, не, не. Нема опасно тако нешто, бидејќи нашиот народ е мудар, нашиот народ е трпелив, нашиот народ е скромен, меѓутоа нашиот народ, да не кажа лепите за нас и да го лажете вие, без, мислам, поповел период. Нашиот народ маќе се задата, да ви првите печатоци после бомбите кои се била војната, која најави опозицијата, има некој мал ефект, може имаќе ги пара се рейтинга на опозицијата, меѓутоа властта цврсто ја држи контролата на државата на своји раце
никакви изгледува не се возлезли, а пред малко и вие го спомнахте и това от разговорите, кои избеа одържани со Тачик, со ДПА, партия, Маската партия, това се не покажува дека во случај да дуи почет да игра на тоа сценарио, да деструктивна улога, да подаја да за малата, пета малата, малата структура, која веднаш ќе биде реконструирана влада со учеку на ДПА и ќе положи да влада како и до сега. Така да мислам дека нашите сегашната власт е мудра, ја контролира ситуацијата и никакви ексцесии апсолутно не се возможни. Ние во Битолско, во нашето село Птичари, велиме бомбите на Заев ќе завршат како папушки. Не знам дали ви е познат зборо папушки. Тие ќе не се бомби, тие ќе не се една срамота за позицијата за Заев. И жалост да ги гледа таму кога него и професори на правен факултет и правници, адвокати кои толерират криминал. Това е нещо да слабшува, да ги пречига да насъпени от своите болни амбиции, тие да има сметка не само ни за интереса на държавата, тук и за собственият рейтинг и за да ги хвоя, ще направят и руши другата партия в покресото друго. Амбасадоре, времето нас не одминува, треба да остапиме програмата на Шпанците. Ви благодариме за анализата на политичката состојба во Република Македонија. Добро е што давате оптимистички изјави и обстанок на оваа влада, бидејќи паѓање на владата ќе значи и распаѓање, така да кажам, и на Република Македонија. Доволствувам, што се чух со нашите, што нас знаеме со нашите вакларија. Пред мојатиот месец поминав 10 дена во Канада, со нашите таудем гости да бидете македонци и многу често да спомнував да вас во Австралија, видовме корисни разговори, имавме таму трибина, да бидовме на пајсме да гости по колет обнаружувате на Спочетријската година од авијарите на Македонцев, а имав ито така едно излагање во со состојбите на Македонија, така да го почувствував здивот на нашата диаспора и таа беше многу корисно и за мене и за нашите во Канада. Ви благодарам за слушање. Наши во Канада, во Австралија, Македонија, нека ми биде вечна. Благодариме за слушање, амбасадоре. Почитувани слушатели, водевме разговор со амбасадорот Ристо Никовски за политичката состојба во Република Македонија. Ќе ве оставиме со Никола Бадев.